Господин Османи, да. Видяхте ли се с... Да, имав можност да се видам, да поразговарам со болните, повредените, кои што се во болницата, меѓутоа и со семејствата, кои што чекаат внатре. Тоа што е најважно е дека се сите во добра здравствена состојба, во стабилна здравствена состојба, надворот животна опасност, очекувањата на лекарите дека ако се направи медицинската проценка, може веќе првите двајца уште во петок да бидат пуштени на домашно лекување, но тоа останува секој ден да се направи таа проценка. Замолија за разбирање по однос на ограничувањето на посетите, но побара исто така разбирање и за новинарите. Сепак сме во епидемиолошка, во пандемија и треба да се заштитат и самите повредени, но и останатите пациенти. Тоа што ми остави впечаток е дека семејствата се презадоволни од третманот на медицинскиот персонал овде, и тоа ми го издвоија посебно, и тоа го пренесов и на директорот, меѓутоа и на професорите, во име на владата, во име на граѓаните се заблагодарив за овој исклучителен третман, бидејќи не им е лесно на медицинскиот персонал, они сепак не дозволуваат ни една друга посета во болницата заради пандемијата, но прават исклучок секој ден за пациентите, односно болните кои што се тука, и тоа навистина го цениме и изразив благодарност. Така да, еве, остануваме секој ден да ја следиме состојбата и во петок еве да почне тој процес на отпуштање, меѓутоа заради нивната фрагилна психолошка состојба замолуваме за внимателност и во делот на новинарските прилози, за личните приказни, меѓутоа и во делот семејствата да не прават притисок постојан за посета, бидејќи сепак ова се огрени се такви времиња. Дали се сите на травматологи, дали уште една операција ќе биде извршена во седен од пациентите? Да, во моментот еден од пациентите не успеав да го видам затоа што беше во операциона сала. Другите успеав да ги видам. Додека останатите се или се завршени операции или немаат потреба за интервенција, но сите се во добра здравствена состојба. Има еден за кој што еве со директорот се договоривме да процениме дали една дополнителна, повеќе да кажам полуелективна интервенција да ја направиме во Скопје или овде, но тоа ќе остане проценка помеѓу лекарите наши, нивни, во договор со пациентите. Прашањето во врска со одговорноста, зашто тоа прашање уште се избегнува, бидејќи реално е дека во Македонија се зачистија трагедии кај што не гледаме, да кажеме, разрешница, односно гледаме дека причините се многу подлабоки, односно во целиот систем затајува и се случува такви проблеми. Видете, како министер за надворешни работи не се чувствувам компетентен. Мојата улога е сега да ги активирам, бидејќи трагедијата се случи надвор од државата, имам одредена надлежност во делот на олеснување на комуникацијата, на носењето на телата и во тој дел целиот ангажман. Имаше вчера прес и на министерот за транспорт и за внатрешни работи. Ги кажаа своите ставови, мислам дека е најкомпетентно сепак они да кажат став по однос на тоа кој има одговорност, дали ќе има одговорност, како ќе има одговорност. Можам како граѓанин да кажам дека генерално политиката на нулта толеранција кон вакви девијации е единственото решение. Не само во делот на трагедиите, во делот на секое прашање. Така да се надевам дека ова истрага ќе се одвива темелно, да се одредат вистинските причини за трагедијата и доколку навистина има човечки фактор позади тоа да се превземаат сите неопходни мерки. И за системот и за индивидуалната одговорност. Не се чувствувам компетентен да дадам одговор на тие прашања, сепак мислам дека е важно сега да се концентрираме како да им ги услужиме граѓаните и семејствата. Појави се информација че нема лиценз този автобус, фирмата превозвач че нема лиценз. Имате ли подобна информација? Значи министерот за транспорт имаше вчера прес кој што кажа дека има три нивоа на сертифицирање: компанијата, возилото и возачот. Изгледа дека возилото не е регистрирано во нашиот центар, конкретното возило, но не и компанијата. Но сепак не очекувајте од мене такви детални информации, бидејќи сепак мојата улога е поинаква во овој процес. Вашите последни сознания околу истрагата, автобусот е веќе отстранет од автопатот.
резултат? Имате ли нешто ново да знае тоа како настанало? Според информациите што ги имаме, истрагата е во тек, ја водат државните власти во Република Бугарија, наши представници има во тие екипи за да помогнат. И ние имаме можности дополнително доколку се појави потреба за било каква експертиза. Ви кажав ситуацијата со експертите во делот на идентификацијата, во делот на судската медицина. Еве, го очекуваме, јас се надевам дека во меѓувреме тоа писмо од обвинителството е пратено за Институтот за судска медицина овде за да се дозволат на нашите професори кои што чекаат од вчера за да се вклучат во тимовите. Тоест кога се очекува евентуално да пристигнат македонските? Штом се заврши идентификација, мислите на експертите, тие се од вчера тука, меѓутоа вчера не им било дозволено да бидат затоа што се бара дозвола од бугарското обвинителство. Пуштивме нота вчера со барање официјално, таа нота беше поплавнето, очекуваме утринава обвинителството да им дозволи на Институтот за судска медицина во Софија да се вклучат нашите професори. Оцелелите тука, разказаха ли ви нешто за инцидента? Спомнят ли си? Они целосно ја памтат приказната, што свето тоа што се случи. Дел од нив се во тешка психолошка состојба, на кој што им е потребна е помош и професионална, и затоа јас презедов обврска, ако треба и од Скопје да донесеме заради јазичните бариери, евентуално, да може да им помогнат на луѓето да ја предродат полесно. Може би треба психолози и за близките обаче. Значи, све што треба, ако проценат лекарите, све што треба да донесеме од Скопје, ние тоа ќе го направиме. Затоа јас сум тука денеска за да олеснам секој вид на координација и комуникација.